Откако вчера во Делчево се асфалтираше улицата во близина на здравствениот дом Гоце Делчев, денес асфалтирањето продолжи во населбата Милково Брдо. До крајот на денот се очекува нов асфалт да добие улицата Свети Кирил и Методи. Еве тоа што ќе го најавивме, денес асфалтираме во Милково Брдо улицата Кирил и Методи. Се надеваме дека до утре истата ќе биде завршена. Градежните активности во Делчево на полето на инфраструктурата не застануваат тук, како што истакна градоначалникот Шехтански, тие ќе продолжат по празничниот викенд. Еве, ние очекуваме во најскоро време да почне асфалтирање на улиците Светозар Маркович, Питу Гулина, кои што ставаат на атмосферска канализација, и поголем дел од улицата Маршал Тито до касарна, од централното градско подрачје до касарна. За тие три улици на 5 мај престои отварање на документација, ќе знаеме која фирма ќе биде изведувач, така да во најскоро време ќе има подпишување на договор и се надеваме дека мај-јуни ќе почнеме со реализација на тие три улици. Инаку, освен нови улици кои се асфалтираа во изминатите два дена, во текот на неделава нов асфалт доби и улица во населбата Звегорска река.